Дваесетина членови на фолклорниот ансамбл Кочани вчера заминаа во хрватскиот град Пореч. Нивното гостување во Хрватска е организирано од страна на општина Кочани по покана на италијанската заедница во Пореч. Таму фолклорниот ансамбл Кочани ќе одржи концерт во времетраење од 50-тина минути. Пореч е општина која се наоѓа на западниот брег на полуостровот Истра и ова е прво гостување на членовите на овој ансамбл таму. Набргу по враќањето на кочанскиот фолклорен ансамбл дома, членови на фолклорни друштва од Хрватска ќе гостуваат во Кочани за време на деновите на кочанскиот ориз. За време на престојот во Хрватска, кочанските фолклористи ќе посетат повеќе знаменитости во Пореч и околината. Фолклорниот ансамбл Кочани ова лето посети уште неколку градови на Балканот. Од 21 до 27 јули учествуваше на четвртиот меѓународен фолклорен фестивал Брековица 2016 во Бихач, Босна и Херцеговина, каде ги презентираа македонскиот фолклор и песнопојната музичка традиција на меѓународен план. Одржаа четири концерти, по два во Босанска Крупа и Бихач. Секретарот на фолклорниот ансамбл Кочани, Тони Манасиев, најави дека и фолклористите од Босна ќе гостуваат во Кочани во месец октомври во рамки на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз.